Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание и последно за оваа седмица на емисијата 24 за животот. Знаете веќе, восстановивме практика 15 часот секој работен ден, се гледаме во ново издание на оваа емисија, различни теми секој ден и различни гости. А верувајте дека денеска сакате да останете пред вашите екрани и да не следите во текот на ова издание, впрочем како и секој ден, но денеска дефинитивно ќе бидете со нас, затоа што имаме еден прекрасен разговор со една прекрасна млада дама која се уште нема да ви ја најавам, ќе оставам на изненадувањата веднаш по прегледувањето на времепловот на колешката Галена Николовска, да видиме кои личности и историски настани го одбележале денот. Во 1859 година почнал да работи големиот часовник во Лондон. Биг Бен кулата е дел од архитектурата на Вестминистерската палата, а во чест на кралското семејство има надпис во кој пишува «Боже, чувај ја нашата кралица Викторија I». Долго време Биг Бен се сметал за најголемиот часовник во светот, бидејќи е висок 93 метри, а тежи околу 13 тони. Во 1872 година во селото Влахи, Пиринска Македонија, е роден Јане Сандански, истакнат македонски револуционер и еден од раководителите на ТМРО. Се смета за еден од најголемите борци за македонското национално ослободување, а бил учесник и во Првата Балканска војна, како и на повеќето конгреси кои го тангираат македонското прашање. Бил убиен на 22 април 1915-та. Во 1907 година Славољуб Едуард Пенкала ја регистрирал направата со вградено мастило за пишување, што по него е наречена Пенкало. Заедно со производителот Едмунд Мостер ја формирале ТОЗ компанијата, односно фабриката за пенкала и молеви која постои и денес. Пенкала се смета за творец на вид детергент како и на термофорот, но и на други практични изуми. Во 1962 година беше погубен Адолф Ајхман, нацистички офицер од Гестапо и еден од главните организатори на Холокаустот. Ајхман бил задолжен за координација на планот за истребување на милиони луѓе во времето на Втората светска војна. Тој ја организирал и депортацијата на евреите во логорите, а поради ова честопати бил познат како главен екзекутор на Третиот Рајх. На судењето на Ајхман во Ерусалим сведочеле јавно повеќе од 100 евреи, кои ги преживеале ужасите во логорите на смртта, а Ајхман бил осуден за воени злосторства и злосторства против човештвото. Така, тоа беа настаните личностите кои што го одбележале и кои што ја одбележале историјата и датумот низ историјата. За денеска веќе ќе ви најавам, значи многу кратка и јасна тема имаме, игри на среќа во заграда лотарија и ќе зборуваме токму за тоа заедно со личноста со која сигурно најмногу ја ги поистоветуваат игрите на среќа, она од женскиот пол, бидејќи од машкиот пол тоа е најчесто Игор Џамбазов, но од женскиот пол е Маријана Станојковска, која е денеска наша гостинка во студиото. И ти посакувам добре дојде. Ке преминам веднаш на ти, веќе долго време се знаеме, се надевам не ми забележуваш. Не, воопшто. Добар ден до тебе и до сите гледачи на 24 часа. Како си, Маријана? Одлично, фала на прашање, супер сум. Завршивте со танцот со ѕвездите, веќе се одмораш, ми рече дека си спиела цела седмица. Цела седмица, да, ми требаше сон и навистина се одморев и сега кога се навраќам наназад, гледам дека тоа беше еден одличен период од мојот живот. Многу напорно, но многу забавно од друга страна. Цели 5 месеци бев вклучена во проектот Танц од звездите. Ке се навратиме на тие неколку проекти надвор од игрите на среќа. За почеток, значи, сакам да те запрашам. Идејата практично за тоа што те повикавме во нашето студио и што се договоривме да го направиме ово интервју се токму игрите на среќа и лотаријата. Или кратко, како што те нарекуваат, лото девојката или девојката од лото, кажи ми, кога започна целата таа приказна со лотарија? Првото коло кое што се емитуваше на Сител телевизија се случи на 3 мај 2010 година, значи се поминати од прилика 3 години. Од самиот почеток па до сега лотото претрпа една мала измена во однос на сценографијата, но концептот остана тој. Мене ме радува тоа што овие 3 години успеавме да донесеме многу среќа во многу домови низ Македонија. Имавме 5 добитници на седумка, прилично добра сума. Првата седумка изнесуваше 344.000 евра. Ја доделивме во 2011 година, една година откако започна лотото. Потоа,
заведуваше главна премија која што изнесуваше 100.000 евра, тоа ни е она загарантирана сума со која што започнуваме секогаш. А зависно од тоа колку ќе се наполни фондот, седумката расте од коло во коло. Сега за сега исто така е 100.000 евра. Да се навратам, втората седумка беше 100.000 евра, па потоа имавме една интересна сума, 7.777.777 денари, да, се со седумки. И таа главна премија ја доделивме во Битола. Среќената добитничка беше Риса Димова. За прв пат ете жена посака да се прикаже во јавност, обично добитниците, да, сакаат често да останат анонимни. Добро, ние го почитуваме тоа правило, но сепак ето жените спадна дека имаат поголема храброст. И ето еден поздрав до Риса Димова, до господја Риса Димова од Битола, нашата среќна добитничка. Потоа четвртата седумка се падна во Свети Никола, исто така кај една дама, која исто така имаше храброст ето да донира средства кои што беа вклучени во еден проект кој што Државна лотарија застана во тој проект за изградба на младинска куќа во детско село. И така што ето тоа беше една нејзина донација која што ние радо ја прифативме, беше навистина добро и ето еден пофален збор од неа. За сето она што сме го правеле и за сето она што ето Државна лотарија го направи во изминативе неколку години. И последната седумка? Последната седумка, само да се спотсетам, беше во Скопје. 280.000 евра изнесуваше оваа добивка. Сепак, ето, добитникот сакаше да остане анонимен. Уште еднаш ете честитам до сите оние кои што освоиле било каква добивка во оваа игра на среќа Ново Лото. Интересно е, Маријана, да се спомне дека Битола важи за најголемиот срекник како град по однос на игрите на среќа. Според статистиките, да. И за инстант лотаријата, за лозовите, така. И за лотото, и за бингото. Да. Значи, се оди во Битола. Се оди во Битола. Битола е навистина среќен град, битолчани многу играат. И уште еднаш ете ова се покажува, можеме да го докажеме, фактот дека оној кој што игра, тој и добива. Тие кои што не играат, за жал, не може да добијат ништо. Треба сепак да се верува во среќата и да се биде постојано во игра. Битолчани се редовни наши играчи. Имаше ли ти интерес пред да влезеш во игрите на среќа како водителка професионално? Имаше ли ти интерес предходно да играш, например, некогаш? Добро, имаше многу пауза од игрите на среќа на лотото и на бингото. Мислам, но дали како помала си играла бинго, си играла лото или си гребела гребки? Мислам дека имаше 3 години пауза. Јас бев и дел од бингото кое што се имитуваше пред нели лотаријата, да пример, во Државна лотарија на Македонија, беше нели приватизирана. Тогаш бев заедно со Игор Джампазо, 2005 година. Но предходно како мала сум играла гребки, тие ми била така најинтересни, инстант лозови да купувам, да си ја пробам среќата во тоа поле, но ето секогаш сум имала некои утешни добивки. Добро. Нешто за мене или слично? Нешто да, за мене или слично, некоја мала симболична добивка, но и тоа е добро. Како малина тоа се радува. Така. Кога започна целата приказна, започна и многу и работи практично и да учиш околу самото лото, околу самите настани и начинот на кој што се играта и сето тоа. Се прават доста промоции низ градовите низ Македонија. Дали луѓето бараат објаснувања да им се дадат за, да речеме, за одредени игри? На почетокот да, затоа што имаме ние една квик пик се вика опција која што може да ја искористат оние играчи компјутерски да добијат комбинација од 7 броеви и обично за тоа прашуваат како е сега ова, па имаме и џокер вклучено, па каде сега треба да обележиме за џокер, доколку сакаме да играме и да бидеме вклучени во таа дополнителна игра. Значи обично играчите прашуваат некои такви прашања кои што се поврзани со оние дополнителни работи кои што ги има ова игра на среќа, но лотото е познато секаде, мислам и од одамна и кај нас познато и принципот на игра е ист, тоа многу добро го знаат, значи на самото помошно ливче заокружуваат 7 или 6 броеви или во зависност од дали е лотаријата 7/34 или 6/39 како што беше порано. Така што мислам дека принципот на игра им е добро познат.
Кажи ми, што е оно што би го издвоила како најинтересен момент што ти си има случајно да речеме за време на одржувањето на снимањето на лото? Најинтересен момент е моментот кога ќе го погледнам извештајот и кога ќе видиме дека имаме добитник на сезонка. Тоа е најинтересен момент. Да, и сите во студиото сме изненадени. Кога ќе видиш дека има седумка или прво си мислиш да не е некоја грешка на системот? Еднаш ми се случи и тоа. Помислив, кам чекај, дали ова можно? Дали ова можно? Затоа што извештајот во тој момент ми се чини тоа беше со петиот добитник, беше преполно добивки. Значи имавме и добитник на 7, имавме добитник на 6+1, имавме добитници на добивка со 6 погодаци, петки, четворки, буквално целиот извештај беше полно добитници. И не ми се веруваш. Просто не ми се веруваш. И онака се загледав добро во екранот да видам, чекај, дали е тоа во ред, дали е ова вистинското. И така, мислам дека сите тогаш во тој момент и комисијата и сите оние кои што беа дел од тоа извлекување, кои што беа во студиото, наистина беа изненадени. Така. Освен режијата, затоа што тие најпрво ги добиваат сите податоци. Јасно, веќе си знаат. Да. Колкав тим работи на одржувањето на едно издание на лото, на едно коло на лото? Па тоа најдобро е да ги прашате, да го прашате маркетинг секторот од Државна лотарија на Македонија. Добро. Но така знам дека работат многу луѓе практично да, со склучени. Да, многу луѓе, но добро е што добро сме синхронизирани и лотото е една брза игра која што не треба повеќе од 10 минути, треба да биде брза, да се донесат многу добивки, да биде динамична и мислам дека сме добро синхронизирани со оглед на тоа што веќе 3 години сме дел од оваа игра. Кажи ми во овие 3 години што може да се каже дека постигнало лотото за себе како игра на среќа. Значи дали има да речеме од друга од надвор бидејќи сето тоа се соработки практично на одржување на игрите на среќа и со соседните држави, се учат искуство од соседните држави, па дали има нешто што ќе се разменува како искуство од наша страна со некој друг? Имаме пофални зборови од нашите соседи, можам да кажам, оние кои што го гледале лотото, на вистина им се допаѓа како концепт и како изгледа и самиот систем им се допаѓа бидејќи дека е 7.34 така натаму да не навлагаме сега во тие детали, но она што мене посебно ме радува е тоа што неодамна добивме покана од националната лотарија од Британија, Камелот. Добро. Да бидеме нивни гости во Лондон. Јас заедно со Камелија Левенска Николовска и нашиот генерален директор на Државна лотарија на Македонија. Така што се подготвуваме за Лондон, значи, да бидеме дел од нивното извлекување, да видиме како изгледа едно лото извлекување во Лондон. Одлично. Штом сака да ве повикаат таму да бидете дел со нив, тоа значи дека го почитуваат начиот принцип на работа овде на Сигурно, на сигурно, па се надевам дека ќе бидат и тие наши гости некогаш во иднина. Така, ќе направиме сега една кратка пауза за еден прилог, ќе се вратиме подоцна во студиото, одиме со прилогот кој што редовно еднаш седмично ви го прикажуваме, но за оваа сезона, со оглед на тоа дека ни започнуваат летните периоди, па веќе јас ги сметам од 1 јуни практично од утре, за оваа сезона, ова е последниот прилог кој што го имаме во соработка со докторката Елена Арсова за грижа и нега на косата, да видиме што точно ни издвоиле за последниот прилог колешката Галена и докторката Елена, да го проследиме и ќе се вратиме подоцна во студиото. Во пресредно овие сега летни денови, знаеме дека и температурите се покачуваат, негде стигнуваат можеби 40 степени некогаш. Како тоа влијае врз нашата кожа и врз секако влакната? Да. Сите се трудиме да си ја заштитиме кожата на лицето, кожата на телото, а сите ја заборавиме косата во текот на летните месеци и секако кожата на главата. За жал, сонцето предизвикува многу големо оштетување на самото влакно. Утврдено е дека УВА и УВБ зразите делуваат и на деградација, на разградување на протеините на влакното и на разградување на пигментот. Сите сме приметили дека во текот на летото косата станува сува, кршлива, врвовите се расцветуваат и приметуваме сите и промена во бојата на косата. Се е тоа, за жал, резултат на тие фотохемиски реакции кои што ги предизвикува сонцето, тоест УВ зраците, во нашето влакно.
Затоа е необходна грижата на косата во текот на летото, а особено е битно да се штити и скалпот од ове радиацијата. Зборувавме со доктор Илена околу тоа што да правиме сега овој летен период, како да ја зачуваме нашата коса. Ке ни кажете да ви е по-конкретно нешто околу тоа? Во текот на летото косата заштитувате со капи, шеширчиња и исто така, значи, користите обавезно производи за заштита од УВ зраците. Користите квалитетни органски производи, кои што, особено кондиционери, кои што не се испираат, и обавезно избегнувајте фарбање на косата и посебно шетирањето, избегнувајте го. Исто така во летото избегнувајте да користите производи кои што се базирани на алкохол, значи лакот колку што можете повеќе да го избегнувате. Исто така добро би било да користите третмани за длабинско подхранување на и хидрирање на влакното еднаш до два пати во месецот. Како се тие третмани со оваа машина? Да, ова е една од машините кои што ги користиме во третманите за глабинско подхранување на влакното и враќање на убавината и сјајот на косата. Така да, добро би било, како што кажа веќе, еднаш до два пати во месецот да се да доаѓаат клиентките на третмани за да се задржи здравјето на убавата коса. Така, како погледнавме последниот прилог кој што ни беше подготвен во соработка со докторките кои што се грижат за косата, односно терапевти за коса, и веќе се надеваме од септември-октомври понатаму ќе оствариме повторно соработка за дополнителни нови можности. Ви најавуваме уште од сега. Разговараме во студиото заедно со Маријана Станојковска, ТВ водителка, која што најдобро ја знаете од изданијата на игрите на среќа, на лотаријата, односно на лотото и на бингото. Маријана, во првиот дел на разговорот, првите 15-ти на минути, зборувавме впрочем за лотото. Единствено што само што ми остана те прашам околу тоа ми е колку време ти треба подготвување, да речеме, за едно издание на лото. Мислам дека два пати седмично се одржува, така? Да, два пати среда и сабота, да. Неполн час. Така, се подготвуваш, ти даваат материјал кој што е потребен со сите информации, да речеме, со сите статистики? Па да, обично си когаш ги следам сите новитети кои што се од Државната лотарија на Македонија, се што имаме нешто ново, например, дали станува збор за некоја нова инстант гребка која што треба да се промовира, некој добитник на некоја главна премија, и сите тоа се кратки информации кои што мора да се информираат гледачите во текот на емисијата за тоа она што се случува со Државната лотарија. Бидејќи лотаријата, освен тоа што го прави лотото, значи го приредува ново лото, го приредува и бингото, исто така и инстант лотаријата. Тука заедно со лозовите, да. Врзуваат вториот дел на муабетот. Спомена дека беше дел и од поранешната лотарија, која што подосна пред да стане државна, значи во 2005-та спомена дека беше дел од бингото. Од 2005-та до 2007-та, ми се чини, да, 2000. Беше дел и од првото издание, првиот вид бинго, гала бинго, наречено гала бинго, кое што беше на Државната лотарија на Македонија, и од она што се нарекуваше джамбо бинго. Токму така. Кажи ми, како изгледа бингото? Ке го оставиме настрана лотото, како изгледа да се биде дел од бингото, нешто што е поприлично слично на една емисија, бидејќи трае и подолго и е по-побарувачко во однос на водителски аспект? Па да, ја веќе имав искуство со со бинго, како проект, како време траење, концепт, што значи бинго, што се е вклучено во таа игра на среќа. Исто така имав искуство со гала бингото, кое што одеше првично, ми се чини во 2011 година. Тогаш јас и Сашко Куцев бевме водители и многу ми беше полесно кога оваа година се вклучи во джамбо бингото заедно со нашиот шоумен Игор Джамбазов. Така што веќе ми беше се познато. Само оно што беше нешто ново е оние дополнителна забава која што се вклучува во вакви игри на среќа. Значи тие се менуваат во зависност од
ета од желбата на гледачите, така што тоа беше нешто ново за мене, но сепак принципот на работа е ист. Мене ми е наистина драго што ета бев од Джамбо Бингото во понеделникот на 27 мај се так. Случи се одржа последното издание на Джамбо Бинго, значи, за оваа сезона, така. Да. Така што се надевам од септември повторно гледачите ќе имаат можност да се дружат со оваа семејна игра на среќа и ќе имаат можност да добиваат Бинго. Така. Неблагодарно битам да те прашам со кого би работела повеќе, со Сашко Козев или со Игор Жамбазов, бидејќи и двајцата се комплетно различни во својот начин на работа, но верувам дека гледачите ги интересира како е да се работи со Игор Жамбазов, например, со оглед на тоа дека е легенда на игрите на среќа во Република Македонија. Много е лесно да се работи со Игор Жамбазов, да. Затоа што не чувствуваш трема, тотално си опуштен, знаеш дека покрај тебе има еден шоумен кој што навистина добро си ја врши својата работа. Мене ми беше огромна чест што бев заедно со Игор Жамбазов. Се подсетивме на старите денови, би рекла. На старите денови, така? Да, се подсетивме на добро, старите денови. Па добро, 2005-та и не беше баш така блиску. Да. Веќе се поминати години, да. Да, поминати се неколку години. Да, неколку. Неколку. Да не се престаруваме. Да. Кажи ми, еве сега следуваат паузи, лотото ќе паузира или си тера и тоа цело лето? Лотото нема да паузира, нема да. Ќе продолжи во текот и на ова лето. Има ли Маријана некогаш одмор? Па има. Има, никако навикната сум на ова темпо и секогаш правам добри комбинации. Ќе заминам на 2-3 дена, па ќе се вратам за извлекување, потоа повторно ќе си продолжам. Така беше лани, не знам оваа година како ќе биде, се уште е рано. Но едноставно не ми представува терет во некој случај, затоа што ми е задоволство да работам, да бидам дел од Државната лотарија на Македонија, да носам среќа на гледачите и да бидам дел од новото. Ти велеле ли гледачите дека им се случува, дека да, мислам сигурно и луѓе гледаат само поради тебе, да речеме лото, но дека им носиш среќа? Едноставно се чувствуваат среќно кога те гледаат? Се чувствуваат, да. Се чувствуваат ми... Ти прија ли имам... тој... Па, зошто да. Добро. Да, секако. Драго ми е, навистина ми е драго, затоа што на некој начин преку тие среќни броеви носиме среќа и не само во ново лото, значи тука би ја вметнала и инстант лотаријата, така. Затоа што често ги интервјуирам добитниците кои што освоиле главна премија од инстант лотаријата, во прашање се секогаш автомобил или нека прилично примамлива сума, на пример 500.000 денари. Така што наистина се среќни и драго им е кога ќе се запознаат со мене, кога ќе ме видат, кога ќе го кажат своето искуство кое што го имале досегашно со игрите на среќа. На некој начин е пријатно чувството да знаеш дека си дел од нечева среќа. Така. Интересно е кога веќе се спомена... работата. Така. Пред да преминеме на инстант гребките, кажи ми, што повеќе ти лежи? Лото или бинго? Или се комплетно различни, за да може да ги одвоиме? Па не се толку различни. Така? Не се толку различни. Јас тука гледам некоја сличност, затоа што и во лотото и во бингото носиш среќа во секој случај. Секогаш завршува среќно. Секогаш имаш некој добитник, имаш добитник на главна премија или добитник на некоја добивка која што е навистина добра за наши услови во секој случај. И така што крајот и ефектот од самото издание е тоа. На крај секогаш завршува среќно и секогаш некој е среќен од другата страна, оние кои што играле. Така што не можам да направам некоја споредба со лотото и бингото, освен во тој дел дека бингото трае многу повеќе за разлика од лотото, дека во бингото е дозволена и дозволена малку да има и забава, да имаме гости, да имаме малку музика, да имаме некои други игри кои што ете ќе ги заинтересираат гледачите и не само гледачите, туку и играчите да се вклучат во играта. Дали тоа така значи што... дека имаш можеби поголема слобода како водителка во бингото?
Па, за разлика од лотото што е посериозно и посериозно, со оглед на статистиките по-контизно, да. Затоа што сме ограничени со време, а тука имаме поголема слобода затоа што опрашање се 40 минути, не е толку се на брзина, скоцкано во тие 10 минути толку крај, мораме се да бидеме брзи и ефикасни затоа што ќе нас гази терминот. Така. И времето. Каже ми, има ли Маријана срекни броеви? Знам дека не смееш да играш игри на среќа со оглед на тоа дека сега си директно инволвирана внатре, но имаш ли некој среќен број што еве тебе ти е омилен? Може петка ќе им се најде на гледачите некој? Петка е мојот среќен број, така? Затоа што сум родена на 5 мај и по 4 дена сме разлика. Значи во дено јас сум на 9-ти. И ти си бик во хороскоп? Да. Добро. Така е добро. 5 мај. 5 мај, значи петка ми е омилен и среќен број. Мислам дека и петката многу често е често извлекуван број. Добро. во ново лото. Потоа среќен број ми е бројот 20. Добро. И 25. 5, 20, 25. Да. Добро. Да се знаат гледачите. Може би ќе им се најде вака, ќе им текнате. И Маријана зборуваше кај Огнен во емисија за тие бројови, ќе тоа да заокружам сега. Ке се вратиме, Маријана, повторно во студиото. Одиме сега со занимливоста која што ни ја подготви колешката Галена Николовска за денешното издание. Да видиме што интересно ни нашла да ни прикаже. И потоа одиме со рекламите, малку форшмани за најави на програмата. И се враќаме во студиото да си доразговараме со денешната наша гостинка. Се надевам дека вие уживате додека ние овде разговараме. Ние барем уживаме со вас. Сите оние кои уживаат во друштвени игри, особено љубителите на Монопол, добро е да знаат дека оваа игра не секогаш трае со часови и не секогаш завршува со караница. Постојат неколку правила за играње кои најчесто се занемаруваат. Неодамна блогерите кои пишуваат за игрите започнале кампања во која им се објаснува на луѓето како правилно да ја играат оваа друштвена игра, а најважното правило кое многумина воопшто не го читаат гласи: играчот кој ќе застане на некое поле кое не е купено, да одлучи дали сака да го купи, а доколку не, тогаш банката мора да го стави на аукција. Целта е во тоа што полињата треба за брзо време да се продадат и така да се забрза целата игра. Сепак многу играчи го занемаруваат ова правило, мислејќи дека полето ќе биде достапно се додека повторно некој не застане на него, а тоа може да се случува со часови. Официјалните правила на играта, кои ги објавил произведувачот Hasbro, наведуваат дека доколку играчот не сака да го купи полето на кое застанал, банката го продава на аукција по која било почетна цена. Играњето на Монопол започнало во 1935-тата во Америка и се расширило низ целиот свет. Тогаш биле направени 6 милиарди зелени куки и 2,25 милиарди црвени хотели, а играта ја играле повеќе од милиарда луѓе. Играта е преведена на 43 јазици и прилагодена за 111 земји. Кажано најдобри, со попуст од 20%. Радио такси Риба, 15161. Биокрил Актив од Алкалоид е масло од антартички крил, богато со омега-3 масни киселини во форма на фосфолипиди. Споредено со триглицеридните омега-3 масни киселини од рибиното масло, фосфолипидите од Биокрил Актив се многу поефикасно искористени во организмот. Помага во регулирање на нивото на холестерол во крвта. Комплетен извор на есенцијални масни киселини. Природен антиоксиданс астаксантин. Биокрил Актив. Клинички испитан производ на Универзитетската клиника за кардиологија во Скопје. Индира Кастратовиќ во патот до успехот. Како мала ракометот не ме интересираше воопшто. Јас прво играв игра Орна. За војната во Босна. Најтешко ми беше што не можев да отидам на погребот на татко ми. Тешко ми е кога зборам, жал ми е што татко кој многу тоа сакаше што не можеше да види сите мои успеси. Светското првенство во Германија и надпреварот со Данска
и денес ме разнежнуваат. Им беше како шамар еден од нас. Европската шампионска титула со Кометал Ѓурче Петров е круна на нашите неверојатни кариери. Јас секогаш повторувам дека ние бевме како една фамилија. Мислам дека е тоа клучот на успехот на сите колективни спортови. Како тренер на Вардар, Кастратовиќ ќе јуриша кон нови победи. Дојдоа големи имиња, ама треба тие имиња и да се направи една целина, пошто треба многу време да се уиграме, да направиме, да бидеме тим. За детството, војната во Босна, доаѓањето во Скопје, за Кометал Ѓурче Петров, за репрезентацијата, за Вардар, за победите и падовите во животот. Приказната на Индира Кастратовиќ во патот до успехот заедно со Мишко Иванов. Сабота, 18 часот. Гледајте не. За патот до хармонијата во вас и изгледот кој ќе примаме многу погледи. Македонските познати личности и спортисти зборуваат за својата топ форма. Гледајте во вторник и четврток во 19 часот и 30 минути. Работна сабота. Работно за нас, релаксирано за вас. Секоја сабота во 14 часот и 30 минути. Очи во очи со Огнен, отворена контактна програма со граѓаните. Кажете се што имате во вашиот Хајд парк. Очи во очи со Огнен, вашиот мегдан за разбирање. Секој работен ден од 16 часот и 20 минути. Еде така, пред да завршиме оваа емисија, имавте можност да го видите и форшпанот за другата емисија во која што се гледаме заедно со мене, секој работен ден во 16 часот и 20 минути. Денеска ќе си одбереме една тема за која што ќе разговараме, но нема да ви ја најавам, бидејќи веќе знам дека може би и предпоставувате за што би разговарале денеска, а е актуелно од вчера, односно од утринава. Се разбира секогаш се тоа теми кои што ги избираме во согласност и во соработка со информативната редакција на 24 вести, со оглед на тоа дека секогаш станува збор за теми кои дефинитивно политички, економски или социјално не допираат секојдневно. Разговараме во студиото, да се вратиме во За животот, 24 За животот, разговараме заедно со Маријана Стануиковска, ТВ водителка за игрите на среќа и за лотаријата, практично како што си ја нарекуваме народски меѓу нас. И досега разговаравме и за лотото, и за бингото. Ни останаа, значи, инстант гребките како дел од лотарија кој што народот веројатно најмногу ги сака, бидејќи на поменување земате гребка, заедно со, например, купувате цигари, купувате вода едно друго и една гребка земате. Кажи ми, колку впрочем Маријана ги сака народот гребките, со оглед на тоа дека одиш и по промоции, активности кои што се прават низ градовите, низ државата, колку народот ги сака гребките? Инстант лотаријата. Мислам дека ќе се согласиш со мене, затоа што ти беше дел од промоцијата на Државната лотарија на Македонија. На игри, на гледачите, односно на играчите, многу им се интересни овие инстант гребки, токму затоа што се брзи, носат инстант добивка и за практично 30 секунди тие знаат дали добиле некоја главна премија или не. Имаме многу, до сега сме доделиле многу главни премии. Навистина не ја знам точната бројка, но мислам сигурно дека се над 50 автомобили. Да. И тоа за изминатава година. Односно, не, 50 автомобили, се извинувам, 50 автомобили, па, кога започне инстант лотаријата, над 50 автомобили во секој случај. Не ја знам точната бројка, но кога станува збор за инстант лотаријата, ќе најавам нешто ново што ќе се промотира од ова лето, така што ете гледачите ќе имаат можност да се дружат со еден нов инстант лос, но нема да откријам детали, бидејќи се уште да рано. Само да знаат дека има нешто ново. Да, ќе има нешто ново. Креативниот тим на Државна лотарија постојано работи. И наистина е среќно, наистина е убаво за ете за некој кој што можеби не сака да се вклучи во игрите на среќа ново лото или джамбо бинго, на најбрз начин да дознае дали усвоил некоја добивка или не. Која е таа инстант лотарија што најдолго има обстојано или се уште обстојува и што луѓето најмногу по неа биле занесени? До сега сме имале од два инстант лоза, две серии. Mm-hmm. Тоа се инстант лозовите Среќни тркала. Добре. И Твингоманија. Значи имаме веќе две серии. Со Твингоманија првата серија доделивме 40 автомобили. Сега веќе остана од втората серија исто така со 40 автомобили. Остана, мислам, ми се чини неколку во игра. Така што се уште актуелна
ова инстант лотарија. Баше манија. Баше манија, да. И потоа не би можела да ги издвам затоа што навистина сите инстант лозови се засебно добри. Прилично актуелни, атрактивни кај играчите и навистина имаме добар одзив од играчите затоа што постојано ете играат и си ја пробуваат среќата на тој начин. Би го издвоила инстант лозот детелинга, кој што е единствен инстант лоз кој нуди парична добивка. Во прашање се главни премии од 500.000 денари. Така. Првата главна премија ја доделивме во Радовиш на едно младо момче кое што додека купувало цигари и не знам и некои седници от продажното место, ете си купил инстант лоз и си освоил главна премија. Така што приказната е таа, се повторува постојано, среќата доаѓа изненадно, но треба ете човек да верува во неа и да е предизвика на некој начин. Не те прашувам приватни прашања, тоа не ме интересира, не сме ни за тоа дојдени во емисијата, само ме интересира колку приватно-професионално е прашањето, колку време трошиш на грижа за себе си, со оглед на тоа дека практично важиш за една од не за една туку за најубавата водителка во Македонија, која што искрено многу се грижи за себе си и токму затоа и обстојува се уште на екраните. За среќа имам доста соработници. Така што ете посетувам салон за убавина, користам некои третмани кои што верувам дека секоја млада девојка ги користи, ништо посебно, ништо специјално. Сакам да сум во добра форма, вежбам редовно, ева сега после завршувањето на проектот Танцот Звездите, повторно се враќам на можам да кажам на стариот режим. Така што ето одам на пилатес, на така, фитнес. Така после емисијата испраќаме на пилатес. Да. Знам дека не мируваш никако, дека нонстоп имаш полна агенда. Како се снаоѓаш што се до тоа? Па млада или сам се снаоѓам. Или едноставно уживаш во имањето обврски? Уживам. Да, сакам кога ми е исполне денот, кога едноставно сум растрчана на сите страни, кога можам да, бар сега, имам енергија тоа да го постигнам. Јас не знам како ќе биде во иднина, но оно што можам сега да го направам, го правам во моментот и како тоа што сметам дека е добро за мене, за моето тело, за мојот дух, тоа и практикувам да го правам. Во Танцот Звездите бевте со Илија најпопуларна двојка, да речам, најмногу зборувана и најмногу споделувана практично на интернет, иако може би го зедовте на крајот второто место, во секој случај секогаш зборува за вас, оглед на тоа дека си долка на многу млади девојки и слично. Како проект, што значи се за тебе Танцот Звездите? Танцот Звездите е еден одличен проект кој што долго време можам да кажам дека ете го очекував да дојде во Македонија со оглед на тоа што јас во 2005-2006 го имав следено италијанскиот формат на овој проект. Навистина беше интересно, но често пати се прашував како би изгледало ова да се донесе овде. Никако ми беше несватливо со оглед на тоа што имаме многу луѓе од нашата естрада, естрадни уметници кои што на некој начин не се толку опуштени кога станува збор за танцот. Навистина. Секоја чест за актерите, затоа што тие навистина имаат толку представи за себе и едноставно тоа представување во такво светло пред јавноста не им представува никаков проблем, но за естрадните уметници на некој начин зборувам да. Особено па за спортистите кои што особено да за спортистите имаме, да. Некако беше чудно и некако ми беше несватливо тоа како би изгледало доколку се направи некоја македонска верзија на танцот. Како изгледаше од твој аспект? Одлично, перфектно. Дури хрватите беа изненадени од концептот на, односно концептот е тој, затоа што бидејќи ова е лицензирано шоу, од BBC директно, но беа изненадени од учесниците, од тоа колку ние се трудевме да научиме, да ги доведеме тие чекори до совршенство, затоа што не е воопшто лесно. Станува збор за 10 различни танци, 5 стандардни, 5 латиноамерикански. Да им пренесеме на гледачите, колку вежбавте? Вежбавме секојдневно по неколку часа. А кога покрај сите обврски други што си ги имате обврски, професионални и приватни, да. Ова беше дополнително по неколку часа. Ова беше дополнително по неколку часа. Јас дури за
подготовките за финалето, вежбав може би по 7-8 часа во денот, некаде до 2 часа наутро, навечер, ама некако сакав да вложам повеќе напори, да дадам нешто плюс од себе, за да ги научам сите тие чекори, да ги доведам до некоја... Ти недостасува ли сега танцувањето секојдневно? Перфекција. Ми недостасува многу. Често се слушаме со мојот партнер Силија и ето се зафркаваме на таа тема. Имаме ли час денес или немаме? Што ќе правиме сега на вечер? Дај да вежбаме во сала. И така. Имаше, Маријана, ти свој пар фаворит? Мене ми беа... Надворна ли од желбата вие да се стремите кон победа? Имаше ли ти свој пар фаворит? Кој што може ми беше отпаднати од предходна? Зафирчев беше одличен како танчер. Сите знаеме дека тој има искуство, има работено, бил, односно, делот многу балетски представи кај нас и едноставно човекот уживаше додека ги изведува сите тие движења на сцената. Имаше и други кои што ми беа фаворити. Мене ме радуваше фактот дека и оние кои што не знаеа и кои што првпат се соочија со танцот, дадоа многу од себе и ете успеа да научат делот тие сите кореографи кои што беа доста тешки. Така. Ќе се поздравиме веднаш после прилогот кој што ќе го погледнеме, што ни остана за крај да го споделиме со гледачите. Повторно прилог на колешката Галена Николовска за нешто што ќе видите и самите за што станува збор. Се враќаме во студиото само да се поздравиме со вас веднаш по тој прилог. Оваа година компанијата Реплек Фарм има овозможи на учениците од Државниот училишен центар за рехабилитација и образование Светина Омохридске да ја прослават својата матурска вечер. Од секторот за медицинско информирање на Реплек Фарм велат дека компанијата има долгорочна определба за донирање средства во хуманитарни цели, настојувајќи на тој начин барем малку да придонесат за подобрување на животот во заедницата во оние сфери каде таа помош е необходна. Голема благодарност до Реплек Фарм за нивната хуманост. Ова соработка ние се договоривме да продолжи, значи тие ни помагаат во многу други работи, од Хубо Маркет ни даваат многу производи преку целата година, значи дека трае наставата во училиштето со разни материјали. Значи тие нас не заборавиле и се договоривме соработката да продолжи и понатаму. Се надевам дека Реплек Фарм и понатаму ќе продолжи да ги поддржува овие деца и во наредните години ќе продолжи нашата соработка со ова училиште. Реплек Фарм како компанија која е насочена кон покривање на одредени потреби на установи за деца без родители и деца со специјални потреби, повторпат ја организираше матурската забава за овие младинци и сметаат дека тоа ќе биде поттик и за другите стопански субјекти во општеството кон хумани акции. И ние сме веќе тука некаде при крајот на самата емисија. Мене единствено што ми останува е да ја прашам, Маријана, за крајот на ова издание на 24 за животот, зашто и ти благодарам што ни беше гостинка. Кажи ми, што е она што секогаш го посакуваш кога ќе завршиш со некоја игра на среќа, со некоја емисија посветена на игрите на среќа? Што им посакуваш на гледачите? Да не губат надеж, да бидат постојано во игра. Среќата ти им се насмевна тогаш кога најмалку очекуваат. Така, тоа е главната парола. Дали ќе се посветиш сега на игрите на среќа конкретно или планираш нешто, да речеме, ново, некој нов проект или нешто слично? Или не треба тоа да откривам од септември некаде со новата програмска сезона? Не. Од септември со новата програмска сезона, но мислам дека и ова лето ќе бидам посветена на игрите на среќа. Веќе во јули заминуваме во Лондон, да бидеме гости на нивното извлекување. Ќе се вратиме со импресии, да ќе се вратиме. Предпоставувам дека ќе имаме многу што да донесеме од таму како доживување, како едно различно доживување од нивна гледна точка. Како изгледа да се организира ново лото, да се организира лото извлекување во Лондон.
Маријана, ти благодарам за гостувањето, за издвоеното време што го даде за нас и што ни раскажа се што имаше да се раскаже околу одржувањето на игрите на среќа. И се гледаме во некоја следна можност и ти посакувам среќен пат до Лондон. Ти благодарам многу на поканата, се надам ќе се видиме во некоја следна прилика. Да, сигурно ќе се видиме. Почитувани гледачи, тоа беше Маријана Стануйковска, ТВ водителка со која што разговаравме за игрите на среќа и лотаријата народски како што си ја кажуваме. Се надевам дека изминатите 45 минути уживавте во сето она што го имавме издвоено за вас и како рубрики и како прилози дополнително и од самиот разговор и ќе се видиме ние од понеделник. Ја мене ми останува да ви посакам убав викенд, убаво исполнете го и поминете си го. Веќе за оние кои привршуваат со школската година издржете уште малку до 10 јуни. Потоа опуштете се, а сите останати, опуштете се викендов во овие два дена, бидејќи од понеделник не чека нова работна седмица. До тогаш, ве поздравувам и останете со 24 вести. Заедно со мене се гледаме повторно во 16 часот и 20 минути. Пријатно!